Населбата Зелен Рит ќе биде уредена и чиста, нагласи кандидатот за градоначалник од СДСМ Оливер Илиевски. Тој информираше дека во неговата програма е предвидено на просторот во близина на улицата Мирче Ацев да се изградат две мултифункционални спортски игралишта со најсовремени реквизити. Најави и изградба на детски катчиња и мини парк. Игралиштата ќе бидат изградени по сите светски стандарди за играње на мал фудбал, кошарка, ракомет, со можност за игра и во вечерните часови. За Куманово како спортски град, ваквите инвестиции се од големо значење за задржување на младите тука во Куманово. Обезбедуваме решенија кои ќе ги негуваат и развиваат нивните спортски духови. Во нашата програма „Најдоброто за Куманово“ го предвидуваме и проектот „Мој еколог“, со кој Зелен Рит ќе добие професионални еколози кои ќе се грижат за животната средина и за хигиената тука во Зелен Рит. Во програмата, рече, е предвидена изградба на тротоари со дрвореди на сите улици во Зелен Рит. Да ги вратиме населбите во истиот дух како пред неколку години. Драги сограѓани, нашата програма не е листа на желби, туку план за работа во четиригодишниот мандат. Ние од првиот до последниот ден ќе се посветиме на реализација на сите проекти од нашата програма „Најдоброто за Куманово“. Илиевски ги повика граѓаните в недела да му ја дадат поддршката.